Драги Рашковски ќе одговара за своите незаконски действија и за штетата што ја нанесува на Република Македонија. ВМРО-ДПМН поднесе кривична пријава против Рашковски, кој од позиција на генерален секретар на владата ја злоупотребил службената положба и овластување, при што сторил кривично дело според член 353 од Кривичниот законник. Рашковски е исплашен затоа што е фатен во криминал. Драги Рашковски и треба да биде исплашен, бидејќи хаосот што тој и СДСМ го креираат еден ден ќе заврши, кога оваа неспособна гарнитура ќе си замине од власт. Демократијата и правната држава ќе се вратат и секој ќе одговара за незаконските действија што ги сторил. Ниту Рашковски, ниту било кој друг прекршител на законите, охрабрен или потикнат од врхушката на СДС, нема да биде исклучен од одговорност. Кривичната пријава против Рашковски е подкрепена со бројни докази со кои ќе се соочи на суд. Рашковски не е над законите и треба добро да се подготви, да се соочи со доказите кога ќе биде повикан на суд, а доказите се несоборливи. Рашковски во периодот од неговото назначување на функција, па се до денот на распишување на изборите, во неколку наврати организирал именување на ВД директори на лица кои не ги исполнуваат законските основи да бидат именувани и не поседуваат соодветна писмена препорака од надлежен орган за места за кои тоа било потребно. Рашковски до седница на влада доставувал некомплетна документација за предложените кандидати, а истата ги именувала без да бидат исполнети со закон предвидените критериуми. Именуваните ВД директори кои немале соодветна писмена препорака, истата ја добивале денот по назначувањето и таа била заверена од страна на архива на владата по свестум, што со исто така се вршело кривично дело. Лицата именувани на ваков начин законски се нелегитимни, а лицата кои го дозволиле сето ова мора да сносат кривична одговорност за свесно креираниот правен хаос. Со незаконското поставување на директори, на лица кои не ги исполнуваат законските услови, во опасност се става нормалното функционирање на институциите, загрозени се граѓаните и е ставен во опасност буџетот на државата. Одговорност за ваквиот хаос мора да има и ќе има. Сите прекршители на законите ќе одговараат за криминалот кој го сториле.